Екопак Хит доби експерт од различна област по објавениот повик на Владата на Република Македонија. Експертот кој две недели ќе биде дел од тимот на Екопак Хит има за цел на кочанската компанија Екопак Хит да ѝ помогне за подобро имплементирање на Законот за управување со отпад од пакување. Ние како фирма која се занимаваме со животната средина, аплициравме и добивме експерт од областа на животна средина. Господинот Франц Сталдер е професор од Швајцарија. Ќе престојува во Република Македонија, односно во Екопак Хит две недели и ќе ни помогне да го имплементираме подобро Законот за управување со отпад од пакување, пренесувајќи ни дел од неговото искуство, како и дел од моделите кои се применливи во Швајцарија, за да можеме да го исполниме мотото на Екопак Хит „Чувар на вашата средина“. По завршување на неговиот престој овде, претстојат одредени анализи и извештаи кои тој треба да ги достави до неговата компанија преку која е ангажиран овде, до СЕКО и до Владата на Република Македонија. Ова треба да значи дека ние понатаму ќе продолжиме со поголеми проекти, меѓутоа кога ќе ги добиеме сите финални извештаи, тогаш ќе можеме да ви информираме, а се надеваме од сликата и сознанието кои досега господинот го има, дека ќе можеме многу да помогнеме во рекултивирање на градската депонија и во спречување, односно во намалување на отпадот од пакување кој се наоѓа на територија на општина Кочани пред се. I see you are on the right way. Гледам дека вие сте на вистинскиот пат. And I know the problem is always the same, the money, nobody will pay for waste. И можам да кажам дека проблемот секаде е исти, односно парите, никој не сака да плаќа за отпадот. And I hope we'll find a good way for you and also for the environment. Се надевам дека ќе го пронајдеме вистинскиот пат, вистинскиот начин за вас, а исто така и за животната средина. Со неговото присуство во целост ќе биде исполнето мотото на Екопак Хит фирмата, а тоа е „Чувар на нашата средина“.